Павлините си играат. Ноди вели: „Рацете горе!“ Ноди вели: „Врти се во круг!“ Речете: „А!“ и паднете како гусари. Не реков Ноди вели. Не изигра. Добро, мене ми е редот. О, види колку убава игра. Ќе ја расипеме. Линда вели: „Ставете ги рацете на глава.“ Линда вели: „Бидете птица.“ Сега летете, птички. Не реков Линда вели. О, не, не повторно. Сега нема да не изиграш, Линда? Ќе видиме. О. О, здраво, гоблини. О, само продолжете. Не се осврнувајте на нас. Тогаш добро. Линда? Линда вели: „Оди како желе.“ И тоа ви е желе? Тоа е најлошото тресење кое сум го видел некогаш. Линда вели: „Правете се дека икате.“ Погрешивте, не рече Линда вели. Да, реков, реков, реков. Не рече, виличке. Ајде, придружете ни се, гоблини. Не сакаме да играме таа глупава игра. Знаеш кое е првото правило на гоблините? Фрли клетва, гледај сеир. Фрли клетва, навали на игра. Што? Е, ѓаволко, првото правило на гоблините е: фрли клетва, гледај сеир. Не. Фрли клетва, на игра навали. Сигурен си, ѓаволко? Да, да, да. Линда, ти го магепсе и сега сака да игра. Да? Што ќе играме сега? Прекрасно. Застануваш зад линијата и Да. Победник е оној кој својата топка ќе ја фрли најблиску до онаа топка. Што се разбира, ќе бидам јас. Можеби и нема, ѓаволко. Тебе ти е редот, Теси. Не, сакам пак јас. Тоа не е фер. Да, фер е. Ти си на ред, Ноди. Добро фрлање, Ноди. Не е добро. Ја помина линијата. Не ја поминав, ѓаволко. Лажеш, Ноди лаже. О, ако нешто не поднесувам, тоа е лажење. Ама, мислев дека гоблините сакаат измами, ѓаволко. Сето го измисли. Горе, таму, летачка банана, гледајте! Што? Што? Каде? Не гледам ништо, ѓаволко. Твојата топка не застана, Ноди. Отиде на улица. Не, ѓаволко, ти ја крена и ја фрли. Не можеш така да играш, ѓаволко. Јас така играм. Линда, сега би можела да го вратиш ѓаволко во нормала? Добро. Не можам. Магијата е премногу силна. Нема шанса. Треба да ги повикам моите сестри. Добро, Линда, додека ти одиш во шумата, ние ќе го залажуваме ѓаволко. Важи, Ноди. Она ја фрлив баш добро, а? Може да си играме некоја гоблинска игра? Ау, знам супер игра. Брои и викни. Да! 15, 16, 17, 18. Кога се враќаат гоблините? Не знам. Веројатно вака се игра оваа игра. 19, 20, 21, 22, 2, 2, 2, баш се изненадив. Забавно е. Сега ти. 11, 12, 13. Бу! Сега вие броите. Два, три. Ве молам, Лекска и Лаворка, помогнете ми да ја растурам магијата. А зошто, Линда? Веселите гоблини не изгледаат баш лошо. О. 106, 106, 107. Леле, Ноди, броиме веќе долго. Кога ќе излезат гоблините? А? А? Можеби ѓаволко смислил нешто подмолно. Ете. Два. Брои, сигурно чека да го уплашиме. Мислам дека не игра брои и викни. Четири. Еден. Два. Тој не си игра, туку работи, ѓаволко. Три. Четири. Ама ѓаволко, тој воопшто не брои. Како знаеш? Ајде одиме, кеглички. Бу! Благодарам, Ноди. Ноди, сестрите нема да ми помогнат. Не ми им се допаѓа идејата за весели гоблини. Не си одам од градов, додека со сите не ја одиграм оваа прекрасна игра. А дали би им се допаднал весен гоблин од блиску? У, тоа е сјајна идеја, Ноди. Натпревар во пронаоѓање на најсмрдливото ѓубре. О, да, ќе учествувам и ќе победам. Тогаш одиме. Најсмрдливите смрдли во магистралната шума. Подготвен, Матко? Да. О, сјајно. Мувлосани печурки. Баш смрдливо. Гледаш, Линда, ѓаволко конечно стана забавен. Скапан трупец. Мислев дека ќе биде посмрдлив. Она ѓубре ќе биде добро по неколку месеци. Што е најсмрдливата работа која ти паѓа на памет? А? Моите чорапи? О, чорапите на гоблините. Леле, ѓаволко, тоа е навистина најсмрдливата работа. Дефинитивно, ти си победник. Прв сум победив, прв сум да се знае, сакам победа што трае. О, овој звук, ова смрде, Лаворке. Ајде да средиме работата. О, како е грозно. Прв сум да се знае, сакам победа што трае. Прв сум, прв сум. Е! Каде сум? Што се случува? Си играше со нив, ѓаволко. Се забавуваше и само што победи во играта на Ноди. Да. Се забавував? Играв? Победував? Мора нешто да не е во ред со тебе, Матко. Е, одиме внатре. Ѓаволко, немој да ги заборавиш чорапите. Чорапи? Какви чорапи? Тоа беше игра, ѓаволко. Игра? Ние не играме игри.